Злоупотребена лична карта и изваден брз кредит Слободан Ангелов од Кочанско Оризари е воен инвалид кој минатата година собираше хуманитарна помош за да може да ја реновира трошната куќа во која живее со неговото семејство. Денеска некој ја злоупотребил неговата лична карта и извадил брз кредит со што под знак прашалник се става неговата екзистенција. Ако не ги врати парите кои тој ги нема, ќе му се блокира сметката на која собираше хуманитарна помош, а опасност постои да му се одземе и скромната семејна куќичка. Се ми изиграле, моите лични податоци, лична карта ми е злоупотребена и на мое име е подигнено кредит 82.000 динара. Сам на работа сам се бил, да не сумнат неле институциите неле дека сам ја. Ангелов измамата ја открил случајно, отишол во банка и сакал да подигне кредит и тогаш сватил дека веќе на негово име има подигнато кредит со многу пари без тој да знае. Случајот го пријавил во полиција. Имах ја стар кредит за куќата, неле. Има 5.000 евра, сакам да земам друг кредит, тај стариот да го покријат, да ми дадат нов. Ама ако открија неле со лична карта дека на мое име е подигнено 5 кредита и не ми дадоа кредит. Ја ќе падне од нервоз во банката од несвес, смиријаме и отидо пријавил полицијата, караме полицијата да однесам овој записник. Отидо однесув полицијата, направија записник и тражам молба до МВР, до јавното обвинителство во Штип, Скопје, да се најдат лицата и да се казнат, а ќе се тража приватна тужба, ќе тужим за оштета, за психички малтетерање, неле, стресови, такви работи. Сакам ја да ми се на мене плате, а лицата да се доведат у судо и да се видат кои се неле тие такво. Ангелов е оптимист, верува дека случајот ќе се реши. Инаку тоа е воен инвалид од 2001 година, а со помош на хуманитарните граѓани и фирми минатата година успеа скромно да ја реновира куќата во која живее во Кочанско Оризари.